Почитувани претставници на медиумите, првин сакам да ве поздравам и да ви се заблагодарам за вашето денешно присуство. Денеска ве повикавме со цел да ве запознаеме вас и да ја запознаеме кумановската јавност со новиот извршен одбор на Општинската организација на СДСМ Куманово. Според последните статутарни измени на 15-тиот конгрес на нашата партија, претседател на Општинска организација, именуван од страна на претседателот Зоран Заев, доставува предлог листа, односно тим со кој ќе работи во наредниот четиригодишен мандат. На изборната конференција, која се одржа минатиот четврток на 12 септември 2013 година, од страна на делегатите на конференција едногласно дадоа поддршка за предлог листата на членови на извршен одбор. Оваа прилика ќе ја искористам да ги запознаам со членовите на највисокото тело во Општинската организација. Зоран Колевски доаѓа од местниот одбор Клечовце. Оливер Илиевски доаѓа од местниот одбор Перочичо. Марко Живковиќ доаѓа од местниот одбор БС Гојчо, Даниел Стојчевски доаѓа од местниот одбор 11 октомври, Стојан Чевеличковиќ доаѓа од местниот одбор Бајрам Шабани, Иван Николовски доаѓа од местниот одбор Трета МУП, Видан Алексиќ доаѓа од местниот одбор Никола Тесла, доктор Бранислав Ивановски доаѓа од местниот одбор Зелен рид, Томица Илиќ доаѓа од местниот одбор 11 октомври, Маријан Спасовски доаѓа од местниот одбор Тоде Мендол, доктор Александар Тушевски доаѓа од местниот одбор Трета МУП, Бојана Ивановска доаѓа од местниот одбор Зелен рид, Милена Митковска доаѓа од местниот одбор Панче Пешев, Сонја Тодоровска од местниот одбор Ајдучка чешма, доктор Сања Андоновска од местен одбор Центар, Светлана Николиќ од местен одбор Гоце Делчев, Бисера Благоевиќ од местен одбор Панче Пешев и Фросина Стојановска, местен одбор Карпош. Апропо статутарните измени, претседателот на извршниот одбор пред делегатите на конференцијата предлага и краток тим во самиот извршен одбор. За претседател, за секретар на Општинската организација е нашиот другар Томица Илиќ, заложен член за кампања ќе биде Стојан Чевличковиќ, за аналитика ќе биде Маријан Спасовски, за програма Видан Алексиќ и за контакт со медиуми Бисера Благоевиќ. Почитувани, покрај мене стојат членовите на новиот извршен одбор. Покрај мене стојат чесни луѓе, неколку лекари, архитекти, економисти, правници, банкари, но нивните професии и не се толку битни, колку што е битен еланот и желбата на овие луѓе да се спротивстават на актуелните неправди во општеството. Оваа симбиоза од континуитет и младост е она што му е потребно на СДСМ и Куманово во овој момент. Младост е искуството, енергијата и силата, револтот кон неправдата, прогресивноста и енергијата, демократизацијата при одлучувањето, еднаквоста при правата и солидарноста према секој граѓанин се одлики на овој тим. Овој тим нема да дозволи никој да го поколеба. Туку со дигнати глави и верба во рационални политики ќе работи и ќе дејствува со сопствена стратегија. Отворени ќе бидеме кон секој граѓанин, да ги слушнеме проблемите и сугестиите и да дадеме наши визии и решавања на тие проблеми. Благодарам за денешна пресконференција. Дали имате некои прашања? Доколку немате, уште еднаш ви се благодарувам и ќе се видиме на следната пресконференција. Благодарам.